Конески не одговори кој ги изработил скапите рекламни спотови и зошто тоа го направил бесплатно. Бараме итно да се објават компаниите кои наводно бесплатно заради љубов кон општината го промовираат Коневски. Второ, колку вкупно компании и медиуми се вклучени во оваа наводно бесплатна кампања на градоначалникот во заминување? Трето, зошто Коневски ги избегнал редовните процедури во Советот за одобрување на оваа донација?